Игрите на среќа добиваат нови правила. За првпат со закон се регулираат и наградните подарувања, односно гивавеј игрите. Од 14 јули за организирање вакви игри ќе биде потребна дозвола од Министерството за финансии, а организаторите ќе мора да исполнат законски утврдени услови. Новите правила се однесуваат на наградните игри, во кои учество се обезбедува преку активности како лајкнување, тагнување, споделување или објавување содржини, а се организираат за промоција на производи и услуги. Правилата на играта ќе мора јавно да бидат објавени пред почетокот, а резултатите, односно добитниците, најдоцна три дена по извлекувањето или определувањето на добивките. Организаторите ќе треба да поднесат барање до Министерството за финансии најмалку 30 дена пред почетокот на играта и да платат надоместок во висина од 18% од вкупната вредност на наградниот фонд. Според Министерството за финансии, целта на новите правила е поголема транспарентност, правна сигурност и заштита на учесниците. Целта на новото законско решение, со кое за првпат се воспоставува регулирана рамка за приредување на подарувања, односно гивавеј, да се утврдат јасни правила, обврски и услови за организаторите, како и поголема транспарентност и правна сигурност за учесниците. Согласно новите законски решенија, за приредување гивавеј задолжително ќе се издава дозвола која се добива по поднесување барање до Министерството за финансии најдоцна 30 дена пред денот определен за започнување на играта, велат од Министерството за финансии. Како што потенцираат оттаму, со воспоставување на овие правила се создава единствена законска рамка за организирање на гивавеј активности, со што ќе се утврдат јасни обврски за организаторите и ќе се обезбеди поголема транспарентност, правна сигурност и заштита на учесниците при приредување на ваков вид игри на среќа.